Добра вечер на сите. Знам дека цел ден работите. Немам намера сега на крајов на денов дополнително да држам маратонски говори по кои впрочем никош и не сум бил познат. Само неколку тези и при тоа морам да му замерам, иако ми именјак Стефан ми зема половина од тезите. Сакам да подсетам на нашето долгогодишно заедничко работење за Демократска Македонија. Прв пат на еден ваков формат, на еден ваков конгрес партиски на СДСМ заедно со членовите на коалицијата, имам учествувано 2011 на Скопскиот сајм. Многу мина од вас знаат, таа просторија, тој објект повеќе не постои, меѓутоа имаше близо 1000 луѓе, имаше огромна енергија. По моје скромно уверување, тогаш практично беше оформена коалицијата која подоцна му зема мерка на Груевски на избори. Имаме долга историја на заедничка соработка. После 2011-тата, која бефе многу близко да го срушиме режимот, помалку од 70.000 гласа разлика. 2014-тата на председателските добивме заеднички 400.000 гласови. Сите према, предпоставам ја паметите, енергијата која беше на плоштад Пела, не знам дали било која ќе се повтори. Се надевам дека овој пат можеме да дојдеме близу до таа енергија, единство, сплотеност, со која покажавме дека можеме да го победиме режимот кој имаше сите ресурси на своја страна, не само медиски, полициски, економски. Просто не постоеше сектор од македонското општество кој не беше поклопен. 2014 до 2016 практично е направена 100% заокружена, така наречената заробена држава која ја дефинираше Европската комисија од Брисел како таква, а не ние што тогаш бевме во опозиција. 2015-та, мислам дека сите го паметиме, најголемиот митинг кој заедно го правевме во мај месец. Најголемиот митинг во историјата на Македонија, не знам, над 100.000 луѓе од сите националности, која беше сосема јасно дека деновите на режимот и автократијата на Груевски се избројани. Заедно работевме и 2018-та, паметите, во три каравани бевме низ Македонија во септември 2018-та за референдумот за името кој практично не внесе во НАТО, чии благодети ги гледаме денеска со оваа војна која Русија ја има во Украина. Ние како мала држава имаме огромен бенефит од тоа да бидеме со најмоќните држави на светот, со најсилните армии, најсилните економии. Не е едноставно сами да се соочувате со предизвиците во безбедносната сфера. Сосема друга работа е кога се 29, 30, сега веќе 31 земја членка покрај вас, а сите тие се најдобри демократии, најголеми економии и најмоќни армии. 2019-тата на Акусо ја постигнавме заеднички првата победа на председателски избори после 2004-та година и победата на Црвенковски, што беше само заокружување на концептот за кој се бориме сите ние заеднички изминативе 10-15 години. Тоа е Европска Македонија, цврсто вкотвена во евроатланските институции. Сакам сосема на Акусо сега да се вратам во сегашноста и да отворено пред сите вас, иако има медиуми, да ја посочам, да ја дефинирам нашата најголема слабост. Ние имаме своји вредности, имаме огромни потенцијали, особено споредени со денешна опозиција. Нашата најголема слабост е нашиот дефетизам, кога мислиме дека сме послаби од колку што сме. Ние не сме послаби од нив. Ние сме подобри од нив. И тоа ќе го докажам. Сакам со вас да ги споделам најновите анкети кои ги прави нашиот најголем политички противник, главната опозиционна партија, кој се разбира не сака да ги споделат со јавноста, кои покажуваат дека трендовите се менуваат во наша корист. Значи, после серија тешки одлуки, промена на името, Европската преговарачка рамка, кој објективно, кај еден дел од нашите граѓани, некогашни поддржувачи и гласачи, создадува скепса, резерва, дали исправно работиме. Значи, после практично веќе сме на крајот на вториот мандат, што е во секоја демократија тешко да ја одржиш првичната еуфорија или првичниот ентузијазам на луѓето. Јасно е дека со тек на времето и времето не аби сите нас и предизвикува да им стануваме се повеќе и повеќе здодевни на луѓето, па да бараат некаква промена и ако немате големи стратешки грешки, како што немаме. Меѓутоа, анкетите кои ги презентира ВМРО во јавноста се лага. Реалните анкети
нивни анкети кои не ги даваат во јавноста се дека тие се паднати под 45 пратеника, а ние сме над 35 во моментот. Така што не е воопшто случајно денешниот резултат кој го направи сада сама при собирањето на подписите, оно што го знам од последните информации е дека сме во рамка од околу 1500 гласа разлика, што е практично пата-пата со та толку извикана опозиција која наводно одвај чека да дојде на власт, а македонските граѓани одвај чека да ја гласаат да дојде на власт. Значи, трендовите од предизвестно време се променети, затоа што граѓаните на Македонија многу добро знаат која е алтернативата. Знаеме сите. Која е алтернативата на оваа политичка структура? Алтернативата е третиот ешалон на диктатурата на Груевски. Корумпирани и криминализирани поединци, уште во негово време, кои само затоа што правосудниот систем не сакаше, од различни причини, да ги однесе во затвор, и ден денеска ни продаваат политика и памет дека тие се најдобрата политичка опција. Значи, од таа страна, ние немаме политички габарит, начело со нивниот така наречен лидер, кој може да понуди алтернативни политики и подобра иднина за Република Северна Македонија. Тие немаат став за ниедно битно прашање на денешнината. Еве ви само пар примери. Кој беше нивниот став на референдумот? Верували или не, нивниот став на референдумот во 2018-та беше дека ќе ви кажеме на крајот на денот, на 30 септември вечерта. Што се случи на 30 септември вечерта, никој не знае дали нивниот председател на партија воопшто излезе на гласање. Не знаеме дали излегол на гласање, а не како гласал. Кој е нивниот предлог сега за Европската преговарачка рамка? Велат не чини. Велат ќе ви кажеме кога ќе дојдеме на власт. Со таков пристап не можете и не смеете да бидете председател на местна заедница, а не да водите држава. Тоа се луѓе кои не се извинија за најголемиот срам и најголемата брука во историјата на Македонија. Не се извинија за 27 април. Ти ден денеска сметаат дека тие луѓе кои влегува да не тепаат нас, народни избраници исто како што беа и тие, на кои им ги отворија вратите, на кои им покажува каде е пресалата, мислат дека се уставобранители. Значи, со луѓе кои не разбираат дека станува збор за организирана шема на тогаш владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ, да не се дозволи трансфер на власта на оние кои беа реални изборни победници, и вие од тие луѓе очекувате утре, ако ја добиат власта, не дај Боже, да владеат на демократски начин. И гледате уште една работа што ја направио, зборуваме за стратешки грешки, кои ги направил, кои не ги направил. ВМРО-ДПМНЕ, заедно со 2-3 посетни политички партии во опозиција, ја направи според мене најголемата стратешка грешка во историјата на нашата држава. За време на пописот, активно работеа на бојкот на изборите. Знаете кој е резултатот? 130.000, точно, 130.000 етнички македонци ги послушаа патриотиве и не се попишаа. И од 64% македонци, денес имаме 58%. Значи, ако е тоа најпатриотската партија, која не е патриотска партија, значи, немојте да имате страф, то се луѓе кои немаат никакви квалитети, тоа имаат само една желба да дојдат на власт и по можност да останат до крајот на животот во фотелја. Тие немаат никаква програма за Македонија. Тие имаат намера само да го рециклираат режимот на Груевски и да бидат диктатура 2.0. Тоа ние не смееме да им го дозволиме. Не смееме. Накусо, мојата проценка е дека не само на председателските, туку и на парламентарните избори, СДСМ и коалицијата ќе ја направат коалицијата која ќе ја води Македонија во следните 4 години. Значи, јас очекувам двојна победа. Зошто? Затоа што македонските граѓани знаат дека алтернативата на ова што ние го нудиме, со сите грешки кои ги признаваме и за кои јавно сме се извинувале и ќе се извинуваме, е заробена држава, е малтретирање на администрацијата на оние кои не се нивни, криминал во енормни размери и тотална изолација на државата од евроатланските интеграции. Значи, Македонија ќе биде на маргините,
на Европа, со перспективи никогаш да не стане дел од Европската Унија, бидејќи нивната теза е, прво ќе дојдеме на власт, ќе се обидеме економски да ја кренеме Македонија на здрави нозе и велат на странските амбасадори, велат во втората половина од нашиот мандат, ќе се обидеме со бугарите да се договориме. На кој начин? На тој начин што ќе ги натераме бугарите да го променат нивниот устав. Да го променат нивниот устав за да можат да бидат признаени нашите македонци кои тамо живеат. Јас од овде им велам, ако успеат да ги стават македонците во уставот на Бугарија, да ги натераат бугарите да го променат нивниот устав, и ако успеат македонците кои се тамо во огромен број да бидат признаени како национално малцинство, ја ќе бидам првиот кој ќе се зачлени во ВМРО ДПМН. И станува збор за детски муабет. И уште една реченица за тоа што нудат на председателските избори, она истото што го нудеа од пред 5 години. Чи тоа е нивен избор, ја го почитувам изборот на секоја политичка структура, решиле така како што вие решавате денес да ми дадете мене поддршка, па можеби некој ќе критикува. Меѓутоа многу ми е чудно дека два пати поред најпатриотската, најмакедонската партија предлага кандидатка која била уште пред 25 години член на владата на Бранко Црвенковски. Почитувани делегати, почитувани пријатели, драги другари и другарки, како што се нарекуваме и нарекувате, од утре, здрави Боже, ќе се обидам во што е можно покус рок да ги посетам сите коалициони партнери од оваа коалиција. Значи, благодарам за поддршката од овие делегати, од вас, и тоа ќе сакам и од останатите десетина партии во истата коалиција, затоа што мислам дека здружени сме посилни и тоа денес како докажавме. Ќе ве замолам, не покажувате малодушност, затоа што ние немаме од таа страна противник кој е подобар од нас. Разбирате, ќе победиме.